ведоми, Грудолюб Цицкин беше од Владивосток, Сибир. Тамо беше роден. Поради неговите политички идеи во царска Русија, кои шо тоа време беа страшна вака, демократски, беше честопати апсен, беше по затвори. Например, он беше многу мудар човек, тамо во еден затвор, на Сибир, беше цимер, имал цимер некој си, по име Сергеј Питонович Опашенко. И се спријателиле, така, и нормално се е затвор по затвор. Нема шо да правиш, овие, например, денеска слободен ден, не се работи, и тоа е ден на експерименти. И сега, например, сакате со вашите партнери да експериментирате. А, и дедо ми беше пун со сексуални совети. И ете и врската помеѓу мене подоцна што се јави и Путин и начинот подоцна како и станав специјален агент на Путин, таен агент на Путин, секретни агент Путина Куров. Сум јас веќе, не знаете сите, не потреба откријање. И, например, он од својот цимер, Сергеј Питонович Опашенко, научил многу корисни сексуални совети, например, кога е слободен ден и кога нема што да правите, сакате малце да си го освежите врската, љубовната врска со вашиот партнер, па пробувате разни експерименти и наместо она место пробувате во на другото место. Инаку овој сексуален совет исто е го наменувам, го упатувам и на сите затвореници наши тука во државава, кои што например од утрената кај имаат полни раце работа, нови другарчиња може ќе почна да им стигнуваат од сите делови од Македонија и сега нормално дека тука малце одредени овие активности, да кажам, ќе бидат драстично зголемени, значи процентот на овие активности драстично ќе се зголеми. И сега, например, нели, експериментирате не во она, туку во на другото место, да кажеме. И еве го најкорисниот совет што го слушнав, сексуален совет што го слушнав од прадедо ми Грудолюб Цицкин, кој што пак совет го добил од неговиот цимер во затворот во Сибир, Сергеј Питонович Опашенко. Вака му е, мислам, ова е советот, значи, сега денеска таков е денот, ќе експериментирате ово на и слободно, нема ништо страшно да пробате и во тоа другото место, но дедо ми викаше, прадедо ми викаше вака, можеш, вика, внучко, се да пробаш и тамо, нормално на руски ми збореше тоа. Ама вика, има, вика, еден, вика, мала тајна на големите мајстори, вика, на сексот. Вика, кој ќе пробаш, вика, на тоа другото место. Вика, за да не го извадиш, кафеав, пред да го извадиш, вика, тој, вика, партнерот или партнерката, зависи се дали си во затвор, дали си на слобода, а дали имаш вакви афинитети, дали онакви афинитети, сепак јас сум за овај толеранција, или? И вика, за да не го извадиш, вика, кафеав, вика, само пред да го сториш тоа, само вика со карате, вика. Тој што стои пред тебе, ќе удриш вака, вика, по слабини со двете раце. И вика, од ударот, вика, тој ќе се сецне, ќе се стисне позади, вака. И вика, ќе го извадиш, бел, чист, како сирење. Простете, но ако бев малку вулгарен, но денеска е таков денот, па затоа решив, наместо во обичаените мои геополитички видувања анализи, да дадам и еден сексуален совет, затоа што навистина ние специјалните агенти на Путин сме сестрани, значи можеме да делиме совети за се, од
bajanje, crna magija, pa se do golemi geostrateški ovi analizi da pravime, pa duri i da konstruirame nuklearni centrali i drugi neki sitnici koji što ja se ga ne bi vija ponel glavata povek. Znači, dragi moji, seksost je jedna prekrasna работа, денес е слободан, денес се работи, убав ден за секс и експериментирање и применете го советот на вашиот специјален агент на Путин, на Куров. Советот на вашиот на Куров е доста корисен и во оваа прилика го поздравувам и мојот прадед Грудолјуб Цицкин и неговиот цимер од затворот Сергеј Питонович Опашенко, каде и да се, а секако дека се во рајот. До гледање. Мама, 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 група педе.